Од населбата Пребег преку Мерите, па се до Ново Село, односно од излезот на градот кон Радовиш, ќе никне нова обиколница. Кандидатот за градоначалник од СДСМ Благој Бочварски денес презентираше дел од своите предизборни проекти. Заедно со обиколницата ќе се изградат и канализација и водовод, кои што треба да бидат во служба на граѓаните. И јас сакам овде да направам јасна дистинкција, разлика со она што досега го прави Илчо Захариев и оваа локална власт, а тоа е продажба на парцели, на земјиште, без да бидат тие урбанизирани, без да се изгради водовод, канализација, пристапен пат. Тоа не смееме да го дозволиме, бидејќи граѓанинот кога ќе плати комунали, мора да добие за тие комунали улица, канализација, осветлување, водовод, пристојни услови за живот. Покрај изградбата на нови куќи, овде е предвидено да се градат станбени згради, а ќе се создадат и услови за индустрија. При изградбата на оваа обиколница, која што е од кружниот тек се до Ново Село или Бањата Кежовица, во овој дел треба да се создадат и нови услови за индустрија. Така што индустријата исто така ќе ја развиваме преку вработување, преку нови работни места и таму ќе се продаваат одредени парцели, ќе се наплатуваат комунали, меѓутоа ќе треба да им вратиме на тие луѓе што ќе платат комунали. Со овој капитален проект ќе се создадат услови за нова населба, во која околу 8000 штипјани ќе може да изградат свој дом, истакна Бочварски на денешната пресконференција.